Почитувани, градоначалникот на општина Ѓорче Петров, Александар Наумовски, продолжува со расипничкото трошење на парите на граѓаните, а колку повеќе се расфрла, толку помалку е заинтересиран за круцијалните проблеми со кои се соочува општината. Клучниот проект на Наумовски во година и половина раководење со општината е зголемување на сопствената плата за 4100 денари, пари со кои примателите на социјалната помош преживуваат во текот на целиот месец. Сега платата на градоначалникот изнесува 65.000 денари, со што тој зема плата речиси три пати поголема од просечната во Република Македонија. Додека Ѓорчевци се гушат поради енормното загадување, кое само пред некој ден достигна 800 микрограми на метар кубен PM10 честички, што е 16 пати над дозволеното, Наумовски ужива во локалните кафеани, трошејќи ја платата која сам си ја покачи. Решение за аерозагадувањето нема, иако во предизборната кампања за локалните избори ветуваше експресно надминување на овој најгорлив проблем на граѓаните. Наумовски заборави и на своите ветувања за изградба на базен и градинка во општината, од кои по година и половина сѐ уште нема ни трага ни глас. Пари нема за овие клучни проекти кои тој им ги вети на граѓаните на општина Ѓорче Петров, но затоа има 1 милион денари за репрезентација, односно за јадење и пиење. Повеќе пари за покачување на сопствената плата и за нови партиски вработувања. Наумовски е срам за општината и време е да си замине. Ви благодарам.